Премиерот Христијан Мицковски е одлучен во неговиот став за интегративниот пат на Македонија кон Европската Унија. Пред тргнување во Брисел, тој изјави дека е крај на прикаската за мали деца, а за уставните измени тој беше дециден. Сакаме да ги претставиме аргументите, сакаме фрустрацијата која што ја чувствуваат македонските граѓани да ја пренесеме таму, бидејќи таа е голема, огромна, би рекол, бидејќи повеќе од две и половина децении откако го почнавме овој наш пат кон Европската Унија, повеќе од деценија и пол откако и официјално го добивме првиот позитивен извештај од страна на Европската комисија за почнување на овие преговори, ние не сме во можност да почнеме, не заради тоа што не ги почитуваме копенхагеншките критериуми, не затоа што не сме љубители на европските вредности, туку затоа што има вештачки наметнати пречки кои што ниту еден народ, ниту една држава ги немала како што ги имаме ние. Позицијата на ВМРО-ДПМНЕ, позицијата на владата е јасна, мојата позиција е јасна. Доста беа порази, доста беа политики и дипломатија на свиткана кичма и бакнување на чевли. Сега имаме политика и дипломатија која што се темели на двонасочна улица. Сакаме да збориме за вредности, за почитување на човекови права и да знаеме дека ако го отпочнеме, како што ни беше ветувано во таа 2018 година, за 3, 4, 5 години максимум, ќе го завршиме тој пат и ќе бидеме членка на Европската Унија. Сѐ останато се приказни и замки на кои што како влада, нити па јас како човек имам намера да наседнувам.